Интензивно се работи на конзервација на фреските во манастирот Света Богородица Милостива Елеуса во струмичкото населено место Вељуса, кој потекнува од 11-тиот век. Таму конзерватори секојдневно работат на обнова на фреско-живописот, кој е повеќеслоен и претставува вистинско ремек дело за духовната историја на овие предели. Конзерваторот Кекеновски вели дека вистински предизвик е да се врати една фреска во автентична состојба. И секој дел е предизвик, а поготово овдека е 11 век, кој е многу добро, овај, сочуван и е во добра, овај, форма. Ретуширањето е многу голем предизвик за да достигне автентичноста на оригиналот. Конкретно, тука е Богородица, која е ретуширана, завршена е веќе. Кекеновски смета дека на дел од фреските воопшто нема да се интервенира во овој манастир за да сведочи за историјата на истиот кој плени со својата автентична градба. Другиве партии се од 19 век, што се гледа. Тие не се ретуширани, по предлог на комисиски нашите колеги, овај, ќе одиме нешто да се остави да се презентира од 19 век како доказ кој е во лоша состојба, а другиот останатиот дел од 19 век ќе се покрие. Со цел за да дојде до израз 11 век. Конзервацијата на фреско-живописот е дел од проектот за комплетна заштита на манастирот во Вељуса. Тој опфаќа и конзервација на надворешната фасада, интервенција на кровот и конзервација на мозаикот. Средствата во висина од 100.000 долари се добиени од Амбасадорскиот фонд на Соединетите Американски Држави и проектот се реализира преку Заводот и Музеј Струмица.